Седумгодишниот Маријан е еден од најмладите, но и најредовни посетители на Штипската библиотека. Сега ќе ја вртнам шеќерна приказна и кога наставничката ќе ми каже да земеме друга, ќе земам друга книга. Страста кон читањето, идентично како Маријан, ја делат 3500 млади читатели, членови на детското оделение при библиотеката. Па, може да се каже, повеќе читам нектирни изданија што ни ги дават од школата, ама читам и книги. Ова библиотекарите ги прави задоволни, зашто и покрај интернетот книги сѐ уште се читаат. Најмногу се читаат од Горијан Петревски книгите, исто така од автори светски кои што се на возраст на деца од шесто, седмо, осмо оделение, значи преводи на книги имаме многу. Читателите сѐ во поголем број доаѓаат. Зошто е толку значајно да се читаат книги? Во неа се кријат исклучителен голем број на содржини и освен поучни содржини се крие и јазикот, кој што во најголема мера е уметнички, но е во голема поврзаност и со самата стандардизација на јазикот, така што е исклучително од голема важност. Денес книжниот фонд на Штипската библиотека е околу 100.000 наслови на монографии и 5000 членови. Бројката е задоволителна, но оваа библиотека некогаш имала и над 10, па и 12.000 читатели. Што се случи со нив е вистинско време да се запрашаме денес на Светскиот ден на книгата и авторското право.